Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате, министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски се сретна со генералниот менаџер на Turkish Airlines Билал Екси, како до финансии од Фондот за иновации и технолошки развој, обука во Сојузот на стопански комори, поддршка за Македонија и ВМРО-ДПМН од Европската народна партија. Програмата за работа на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на Охрид за 2017 година предвидува реализација на повеќе едукативни кампањи насочени кон сите целни групи учесници во сообраќајот. Со изградбата на новата патна инфраструктура ќе се намали бројот на сообраќајни незгоди. Во Обштина Дебрца во тек се градежни активности околу тампонирање на најоштетените и најнепристапни локални улици во селата Врбјани и Брежани. Потрагите на еден модернист е насловен на изложбата посветена на познатиот македонски архитект охриѓанецот Борис Чипан. Шахистите од школата Ласкер со големи успеси на младинскиот турнир кој минатиот викенд се одржа во Скопје. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Министерот за транспорт и врски се сретна со генералниот менеджер на Turkish Airlines, Билал Екси. Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата со едукативни кампањи и во 2017-та. Шахистите од Ласкер со големи успеси на младинскиот турнир. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски престојува во работна посета во Истанбул, Република Турција, каде оствари средба со Билал Екси, генерален менаџер на авиокомпанијата Turkish Airlines, како и се менаџментот на ТАФ. Турски Владо Мисајловски се сретна со генералниот менаџер на Turkish Airlines Билал Екси. На средбата се разговарало за можностите за воспоставување на интерконтинентална авиолинија од Република Македонија до Соединетите Американски држави и Канада. Министерот Мисајловски ја образложи потребата од воспоставување на една ваква авионска линија, се со цел Република Македонија да има можност директно да се поврзе со прекуокеанските земји, притоа нагласувајќи ја отворената соработка и партнерскиот однос на владата на Република Македонија кон авиокомпаниите што оперираат во Република Македонија. Имајќи предвид дека авиокомпанијата Turkish Airlines е една од водечките авиокомпании во светот, а која веќе извесен период оперира од македонските аеродроми, се отвара можноста за првпат да се воспостави еден интерконтинентален лет што ќе ги задоволи барањата на македонските граѓани од диаспората. Воведувањето на еден ваков лет воедно ќе овозможи изголемување на бројот на патници што ќе транзитираат низ домашните аеродроми, како и создавање од аеродромот Александар Велики еден водечки регионален центар. Во однос на процедурите и билатералните договори, Република Македонија има подпишано спогодби со Канада и Соединетите Американски држави, како и со трети земји за воспоставување на воздушен сообраќај. Владата на Република Македонија во континуитет информира во подобрување на аеродромската инфраструктура и изголемување на капацитетот на авионскиот сообраќај во земја. Како резултат на таквите политики, авионскиот сообраќај во последните неколку години бележи зголемување преку 100%. Сојузот на стопански комори на Македонија во соработка со Фондот за иновации и технолошки развој одржа обука на тема како до финансии од Фондот за иновации и технолошки развој.
Сојузот на стопански комори на Македонија во соработка со Фондот за иновации и технолошки развој на Република Македонија организираше обука за инструментот кофинансирани грантови за новоосновани трговски друштва стартап и спинов, во чии рамки се доделуваат финансиски средства до 30.000 евра, како и кофинансирани грантови за комерцијализација на иновации, во чии рамки се доделуваат финансиски средства до 100.000 евра. Преку спроведување на обуката компаниите има можност да се информираат за правилата, процедурите за поднесување на предлог проекти за финансирање по основ на четвртиот повик, како и потребната придружна документација, процесот на подготовка на предлог проекти и за многу други корисни информации од оваа област кои што се однесуваат на критериумите: креативност, квалитет на проектот, капацитет на проектниот тим, кои што компаниите треба да ги исполнат како би можеле да аплицираат за средства во рамките на овие инструменти. Обуката се спроведе преку интерактивна дискусија и учесниците имаа можност да дискутираат и да поставуваат прашања. На Конгресот на Европската народна партија во Малта, на кој се дискутираше за предизвиците на Балканот и негова брза интеграција во Европската унија, е изразена поддршка од сестринските партии за Македонија и за ВМРО-ДПМНЕ, која ја представува делегација предводена од председателот на партијата Никола Груевски. Да престане примената на селективна правда во Македонија и финансирањето нестабилност со пари од Сорос, апелираше словенечкиот политички лидер Јанес Јанша во своето обраќање на Конгресот на Европската народна партија во Малта. Јанша, давајќи ја својата поддршка за Македонија и ВМРО-ДПМНЕ, изјави дека Европската народна партија ќе остане на страната на сестринските партии, меѓу кои и ВМРО-ДПМНЕ. Како семејство на европските народни партии секогаш ќе продолжиме да ги поддржуваме нашите сестрински партии во Европа и не помагајќи им на левичарите да ги уништуваат некогаш со селективна правда, со парите на Сорос ризикувајќи ја стабилноста во целиот регион, како што тоа сега се случува во Македонија. Јанес Јанша е еден од лидерите со кој средба оствари делегацијата на ВМРО-ДПМНЕ предводена од лидерот на партијата Никола Груевски. Денеска тој имаше средби со првите луѓе на Европската унија, со претседателот на Европскиот совет Доналд Туск, кој следната недела ќе посети Македонија, како и со Антонио Тајани, претседателот на Европскиот парламент. Претходно имаше работна средба и со унгарскиот премиер Виктор Орбан, со домакинот на Конгресот и претседателот на Националната партија на Малта Симон Бустил, со федералниот министер за земјоделство на Сојузна Република Германија и секретар за финансии на Европската народна партија Кристијан Шмид, со пратеникот Елмар Брок од Германија и други политичари и влијателни луѓе од политичкиот естаблишмент на европско ниво. Присуството на ВМРО-ДПМНЕ на Конгресот според Груевски е важно за лобирање за стратешките интереси на Македонија и за актуелната политичка ситуација. Се обидуваме секаде каде што можеме да лобираме за Република Македонија, за државните, за националните интереси на Република Македонија. Тука има многу значајни личности и е многу значајно кога ќе им се каже од прва рака она што е важно за Република Македонија, за нејзината иднина, за нејзиниот напредок, за нашите евроатлантски интеграции и напорите да се оствари тоа. А истовремено, практично, се обидуваме и да објасниме за се она што се случува во Република Македонија на политички план и се она што граѓаните, народот во Македонија се соочува во овој период. Затоа што има многу луѓе кои што не се детално запознати со работите и потребно е некој да им ги објасни. Инаку на Конгресот во Малта се усвојуваат повеќе резолуции и декларација. Една од нив е и документот Европа ја обезбедува и нината, во кој е вклучен и Западен Балкан. Во оваа резолуција изрично стои дека државите од Западниот Балкан, во кој спаѓа и Македонија, мора да бидат интегрирани во Европската унија. Програмата за работа на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на град Охрид за 2017 година предвидува реализација на повеќе едукативни кампањи насочени кон општата јавност и кон сите целни групи учесници во сообраќајот. Целта е унапредување на безбедноста на сообраќајот во Охрид, подигнување на јавната свест за почитување на сообраќајните правила и прописи за внимателност во сообраќајот, подигнување на сообраќајната култура кај сите учесници, посебно на ранливите категории, намалување на сообраќајните незгоди и загуба на човечки животи.
Обштинскиот совет за безбедност на патиштата од Охрид ќе продолжи со кампањата велосипедска патека на секоја охридска улица. По бројни реакции од граѓани до советот ќе се подготви предлог иницијатива до локалната самоуправа за приоритет во воспоставувањето велосипедска патека на улиците Питугули и Јасном, како и обновување на постојната хоризонтална и вертикална сигнализација на улицата Јасном. И година во Обштинскиот совет ќе организира бројни мото и велосипедски патроли и дефилеа, едукативен панорамски автобус со образовни типизирани часови за децата во детските градинки и за учениците во основните и средните училишта. Советот ќе организира и сообраќаен обштински квиз надпревар за учениците од 5-то и 6-то одделение од основните училишта во Охрид, а наскоро ќе отпочнат активностите за одржување на годинешната сообраќајно воспитна манифестација детски семафор. Залагајќи се за поголема сообраќајна безбедност, Обштинскиот совет во својата годишна програма ќе ги продолжи едукативните кампањи «Како возиме на кружен», «Вози одговорно, животот е во твои раце», «Едукативен сообраќаен пункт» и ќе покрене активности за осветлување на пешачки премини, остранување хаварисани возила од коловозните и другите јавни површини во градот. И ова лето и оваа година, 2017 година, всушност ние како Обштински совет ќе делуваме кон сите категории учесници и тоа е дел од определбата која што ние имаме и зацртано во нашата годишна програма за работа. Целта и на овие индикатори и на работата на Советот воопшто генерално значи е да се подигне степенот на безбедност во сообраќајот, да се намалат можностите за случајни сообраќајни незгоди и пред се секако почитување на сообраќајните правила и прописи, подигнување на степенот на безбедносната култура. Обштинскиот совет за безбедност на патиштата од Охрид во својата годишна програма за работа во 2017 година предвидува и соработка со локалната самоуправа и надлежните служби, со јавните предпријатија и другите институции, соработка со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, со секторот за внатрешни работи, со автошколите, со Обштинската организација на Црвениот крст, основните и средните училишта и детските градинки, со велосипедските и мотоклубовите, со туристичките агенции и многу други субјекти. Предвидена е соработка и со Сдруженијата на пенсионери, на нагловите лица и лицата со посебни потреби. А заради поблиско запознавање со нивните проблеми и потреби од сообраќајно безбедносна сфера и можни решенија за надминување на одредени состојби. Програмата за работа на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата беше усвоена на последната седница на Советот на Обштина Охрид. Подобрувањето на патната инфраструктура и сообраќајната сигнализација ќе придонесат за унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Освен инвестициите во инфраструктурата, голема улога за подигнување на свеста кај граѓаните играат и мерките на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот, кои треба да се реализираат до 2020 година. Подобрувањето на патната инфраструктура и сообраќајната сигнализација директно ќе придонесе за унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата, а со тоа и за намалување на бројот на настрадани лица во сообраќајни несреки. Како што истакна Ристо Манчев, секретар на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот, вложувањата во новите автопати, експресни, регионални и локални патишта, кои во изминативе години се особено изразени, представуваат конкретна и практична имплементација на втората национална стратегија и директно придонесуваат за остварување на нејзините главни цели. Тоа е намалување на бројот на загинати лица во сообраќајни незгоди на ниво на земите членки на Европската унија, односно 5 жртви на 100.000 жители, како и намалување на бројот на жртви, млади возачи за 30%, бројот на сериозно повредени лица да се намали за 40%, а бројот на деца жртви во сообраќајот да се сведе на нула. Во Република Македонија во изминативе години започна еден поширок, поголем инвестициски циклус на изградба на локални, регионални патишта и автопати и секако дека очекуваме со самото за завршување на целиот овој процес значително да се влие во насока како на проточно одвивање на сообраќајот, така и на побезбедно одвивање во сообраќајот, побезбедно одвивање на сообраќајот, а со самото тоа всушност ќе се создадат и услови за остварување на целите од стратегијата, а тоа е до 2020 година бројот на загинати лица во сообраќајни незгоди да се намали на 5 лица на 100.000 жители или во апсолутни бројки да изнесува помалку од 100 загинати лица годишно. Освен инвестициите во инфраструктурата, голема улога за подигнувањето на свеста кај граѓаните играат и мерките на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот, кои треба да се реализира до 2020 година.
овој пристап кој што сега го промовираме како Републички совет е современ пристап и подразбира примена на индикатори. Тоа се мерки кои што се во директна корелација со бројот на со причините за случување на сообраќајните незгоди, со последиците од сообраќајни незгоди и представуваат еден современ, односно проактивен пристап кој што значи делување уште пред да се случи небезбедноста во патниот сообраќај, односно да се изнајдат начини, техники да се алармира уште пред да настанат одредени аномалии во сообраќајниот систем кои што можат да доведат до сообраќајни незгоди. Инаку статистиката за минатата година говори дека на територијата на Република Македонија 165 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди, а 843 лица се здобиле со тешки телесни повреди. На подрачјето на СВР Охрид во минатата 2016 година се случиле 287 сообраќајни незгоди со потешки последици, од кои што 21 сообраќајна незгода со фатални последици и 266 сообраќајни незгоди со повредени лица. Исто така, статистиката покажува дека 25 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди на подрачјето на СВР Охрид, а 59 лица се здобиле со тешки телесни повреди. Во Општина Дебрца во тек се градежни активности околу тампонирање на најоштетените и најнепристапни локални улици во селата Врбјани и Брежани. Според првиот човек на Општината, продолжуваат напорите за подобрување на животот на жителите од Дебрца. Според градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски, со овој градежен зафат се потврдуваат напорите на Општината за подобрување на животот на жителите на целата територија. Станува збор за тампонирање на две локални улици во селото Врбјани со ширина од 3 метри и вкупна должина од 600 метри, како и тампонирање на една локална улица во селото Брежани со ширина од 3 и должина од 700 метри. Се надеваме дека со тампонирањето на овие улици жителите ќе имаат подобра и полесна комуникација, како и олеснет сообраќен пристап. Истакна Трајковски, кој најави дека и натаму продолжуваат активностите за подобрување на животот на жителите на целата територија на Општина Дебрца. Панел дискусија на тема «Згрижување на деца од улица» ќе се одржи утре во Струга во организација на Центарот на заедницата на Општина Струга. Панелисти на овој настан ќе бидат членовите на Координативното тело за спречување и отстранување на питачите на територијата на Општина Струга, кои го сочинуваат представници од Центарот за социјални работи, Министерството за внатрешни работи, Општина Струга, Црвен крст, Здравствен дом, Ученички дом, како и представници на невладиниот сектор. Координативното тело има задача да врши надзор, спречување и отстранување на лицата кои ќе бидат затекнати при вршење на питачење на подрачјето на Општина Струга. Потрагите на еден модернист е насловот на изложбата посветена на познатиот македонски архитект Охријанецот Борис Чипан. Поставката вечерва во музеот на град Скопје ќе отвори деканот на архитектонски факултет при Универзитетот Кирил и Методи, професор доктор Минас Бакалчев. На изложбата ќе бидат поместени материјали од професионалната оставина донирана од семејството Чипан на музеот на град Скопје. Збирката на архитект Борис Чипан содржи повеќе од 500 предмети, меѓу кои оригинални проекти, цртежи, скици, студии, ракописи, белешки, фотографии, исечоци од весници, дигитални записи, награди, плакети, книги и други предмети. Борис Чипан е роден во 1918 година во Охрид, а почина во 2012 година. Дипломирал архитектура на Техничкиот факултет во Белград, пошто се враќа во Македонија и работи во Охрид и Битола. Тој е првиот директор на Републичкиот завод за заштита на културно-историските споменици. Во Охрид, меѓу другото, работеше на конзервацијата на Света Софија, катедралниот храм на Охридската архиепископија, како и на Света Богородица Перивлепта, но и на многу други објекти од Охридската градска архитектура. Автор е и на проектот за објектот на Македонската академија на науките и уметностите во Скопје. Работеше на конзервацијата на црквата Свети Пантелемон во Нерези, на Даот Пашиниот Амам и Куршумлијан во Скопје.
Дебарско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека на 31 март 2017 година петок во црквата Успение на Пресвета Богородица Каменско со почеток во 17 часот ќе се служи мало повечерие со акатист на Пресвета Богородица, последен во Великиот пост на акатистот ќе богослужи неговото високо преосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-синдејски господин Тимотеј. Шахистите од школата Ласкер со големи успеси на младинскиот турнир кој минатиот викенд се одржа во Скопје. Тие оттаму се вратија со едно прво, едно второ и две трети места. Петмина млади шахисти од Охрид, членови на шаховската школа Ласкер, постигнаа големи успеси на младинскиот шаховски турнир кој се одржа во основното општинско училиште Наум Наумовски Борче во Скопје во соработка со шаховската федерација на Македонија. Значи имавме пет учесници, од кои 4 беа во категорија, обшта категорија од 10, од 11 години до 18, тоа е опенот, и еден учесник имавме во категорија до 10 години. Во категорија до 10 години Михаил Николовски освои трето место, додека во категоријата опен, кај што се надпреваруваа преостанатите 4 учесници, нашите ученици, да речем, што доаѓаат во Ласкер Охрид, за да прво, второ и трето во категорија до 12 години. Професорот Лушевски вели дека тие редовно учествуваат на сите турнири кои што се организираат од страна на Шаховската федерација на Македонија, но поради немање доволно финансиски средства, не можат истото да си го дозволат на турнири надвор од државава. Искрено, шахот е и доста скап спорт. На еден турнир минимум 5 дена треба да се престојува негде, па и треба секако сам не можете да го пратите се работи за дечиња кои што мора да оди и родител. Минатата година само на еден турнир надвор што беше учествувала наши членови. Од Ласкер информираа дека периодот кој следи ќе биде богат за младите шахисти со голем број настани и учества на турнири. Наредно што доаѓа во мај месец треба да имаме турнир во Скопје во организација на Гамбит Асеко Си. Турнирот младински се вика Квалитет. Потоа доаѓа во јуни месец првенствата на Македонија за млади, кај што редовно учествуваме, тие се одржуваат и во Дрими, тука сме во поповолна ситуација, полесно можеме да учествуваме на нив. Ако се во Скопје, тука ќе имаме повторно проблем со сместување. Потоа доаѓа во август веќе отвореното првенство на Македонија, иако се дечиња, ние учествуваме на тој кај што доаѓаат и велемајстори од околните држави. И во октомври е нашиот турнир, кој што веќе од оваа година ќе стане традиционален. Школата Ласкер во моментов ја посетуваат 19 деца, а како што вели професорот Лушевски, интересот кај младите е на задоволително ниво. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.